Зголемена е свеста кај младите за читање книги, а тоа се должи на фактот што книгите во денешно време се лесно достапни до љубениците на пишаниот збор, а посебно електронските изданија како резултат на слободниот пристап до интернет. Статистичките податоци покажуваат дека еден млад човек годишно чита од 7 до 10 книги. Статистичките податоци кажуваат дека сѐ е поголем бројот на читатели, значи сѐ повеќе млади луѓе ги гледаме по рафтовите во книжарниците, во библиотеките. И тој тренд расте. Значи, според некои статистички податоци, всушност, некаде околу од 7 до 10 книги годишно се читаат младите луѓе. И повеќе се разбира во летниот период, тогаш од три до четири книги се читаат, а во текот на цела година од 7 до 10. Со цел да се нагласи вредноста и придобивките од редовното читање на уметничката литература за младите генерации на читатели, денеска во Битолската библиотека се одржа културно-уметнички настан, посветен на љубениците на уметничката литература. Настанот го организираше Средното општинско училиште „Таки Даскалов“ во соработка со Битолската библиотека, а учество зедоа ученици од Средното музичко училиште од Битола. Целта на овој настан е да ја потенцираме потребата, односно значењето на читање од мала возраст. Значи, ние како професори по македонски јазик и литература имаме една мисија, односно наш приоритет е всушност да обрнеме повеќе внимание на читателската публика или да го зголемуваме бројот на читатели од година во година. Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ од Битола додели бесплатно годишно членство за ученици од средните училишта што прочитале најголем број на книги во изминатата година.